Мислате дека пратениците ќе одговарат пред вас и да се поставувате така од позиција на власт како заменик министер во кој што ќе држите лекција на пратеници што треба да прават овде и како треба да прават, а знаете дека сте еден алка од најкриминалните полуги во Република Македонија сега. Токму вие како Кристијан Делев. Се селите од столче во столче, од фотеља во фотеља и учествувате во криминални структури кои што ги има ова партија на која што припаѓате на власт. Затоа говори вашиот струмички регион и ви кажува како и на кој начин и за која агенда одработувате. И вие овде делите лекции кој бил криминалец, што правил, како приватизирал. Па вие му ја полневте чашата на Груевски која пиеше јогурт во, или млеко во Светмилк. Вие ги договарате тие криминални сделки. Вие ги овозможивте парите да ги ставите во джепот од Светмилк и да уништите пола Македонија и пола од тие сточарите кои што ги продадоа собствените имоти заради тоа што ги излажавте да вложуваат во фарми, па тоа не го направија. Вие ги подготвувате законските решенија и ги терате фабриките во стечај, како што и сега тоа го правите. Вие ја земавте како заменик министер судбината на луѓето 300 вработени во тутунскиот комбинат во Куманово и наместо да ја отворите и рестартирате таа фабрика, сега ја упропастувате како заменик министер. Вие со ова законско решение кое што денеска го браните, овозможувате колку што е можно повеќе имот да откупите лично вие или луѓе до вас, структури и така натаму, или ВМРО да помене. И од тука ги обезбедувате парите кои што ги користите за купување на партиски имот во овој период. И сега, вие наоѓате да делите лекции некому? Зошто бегате, бе, господине Делев, имаше надзорни расправи, дојдете да одговорите. Па вие сте должен како државен службеник, како министер, како човек кој што ве платја овој народ со даноци, со пари од даноци што ги дерете и со казни така натаму ве платјаат, да дојдете овде да дадете отчет. Не да ги карате вие претениците, да дадете отчет пред претениците. Не да бегате од надзорни расправи, да дојдете да ги соочиме аргументите. Ама на надзорната расправа треба се кажува вистина. Треба се кажува вистина. А вие сте далеко од вистината. Заради тоа што, уште еднаш напоменувам, една од алките на криминалните банди во Македонија се вика Кристијан Делев.